Добро утро со Радио Бум на 104.2. Утринска програма на Бум Радио. Убаво е што ќе успееме да ве разбудиме, да ве расониме и да ве водиме низ овој ден. Понеделник се разбира, иако понеделнички ни е малку потешко да функционираме, но ние ви кажавме дека нашите батерии се полни и секогаш сме тука за вас, почитувани наши слушатели. А како што ви најавивме, во студиото на Радио Бум понеделнички имаме и гости и секогаш се трудиме она што е актуелно, она што е убаво да го покриеме и да го презентираме во етерот за да го слушнете и вие почитувани слушатели, за да го слушне и по широкиот аудиториум. Добро утро, ке им посакаме и на нашите гости, на нашиот многу драг и ценет професор Југослав Спасич. Добро утро, професоре. Добро утро од мене, поздрав до вашите слушатели. Ви благодарам и добро утро, ке им посакаме и на нашата прекрасна гостинка Ива Стојановска, инаку ученик во трета година во Кумановската гимназија. Ива, добро утро. Добро утро. Јас ке ви посакам да се чувствувате убаво во студиото на Радио Бум и да им кажеме на нашите слушатели зошто сте ни денеска и гости во студиото на Радио Бум. Како што најавивме, значи работите на програмата на Црвениот крст и тоа на повеќе проекти, а она што на што ќе му дадеме акцент е и вашата активност за хумани вредности. Да започнеме, професоре, со вас, бидејќи вие сте ни машко, па ќе ви дадеме и предност, така Ива? Така. Да, повелете. Благодарам се. Значи, убаво најави за проектите на хумани вредности. Јас сум вклучен овдека во оваа програма на Црвен крст како дисеминатор од македонската култура. Заедно работиме веќе 4 месеци со професорката Фатрија Рифи од Барем Шабани, како 20 дисеминатори. И веќе имаме сработено 7-8 проекти заедно, каде што преку мали и мини проектни активности младите во Куманово се селектираат за учество на екипата на млади волонтери на Црвен крст. Меѓутоа имаат за цел многу хумани активности, каде што помагаат на ранлива категорија на група на граѓани, како што се лица социјално загрозени семејства, лица со посебни потреби, за меѓукултурни и меѓуетнички активности и нивни идеи кои што се актуелни ги спроведуваат на терен. Не кажавте дека младите ги вклучувате во овие проекти. Колку се заинтересирани младите да се вклучат и да работат особено на вакви проекти за хумани вредности, за помош, бидејќи на вистина, нели, имаме многу потреба и за помош, и за вклучување на што повеќе лица. Така, морам да истакнам прво, многу ми е драго што сум вклучен во овој проект и што работам со нашите млади волонтери и нашите ученици во основните и средните училишта. Еве, ќе споменам дека оваа програма за промоција на хумани вредности е уникатна програма на Црвениот крст на Република Македонија, која што се спроведува повеќе од 20 години континуирано. Значи, тоа самото по тоа покажува колков интерес е и колку се хумани нашите граѓани, веќе сега возрастни по 20 години, а младите се и такако заинтересирани да помогнат, бидејќи тие се самите креатори на тие проекти. Еве, ние како дисеминатори, барам јас, се обидов максимално да ги вклучам нив своите идеи и своите целни групи и потреби да ги искажат на самите наши состаноци во Црвениот крст и апсолутно сами ги преземаат сите активности, се максимално ангажирани и 100% се заслужни за сите овие хумани проекти што ги изведува. Именно оваа програма на хумани вредности ја спроведуваат уште 4 држави во светот, кои што ја препознаваат како многу добра програма за селектирање на млади луѓе, кои што ќе бидат волонтери на Црвениот крст. Знаеме дека Црвениот крст нема во која држава не е потребен и во различити ситуации токму се подпира на овие млади луѓе. Така да ние, барем до сега,
ќе гледам најкратко да кажам, веќе две семејства актуелно што се случи во Куманово, кои што останаа без матене, без кров над глава, со пожарено семејство и семејство на кој дом ќе биде срушен, самите го иницира младите наши луѓе и наши идни млади волонтери, и веќе финансиска подршка со прехранбени продукти и со хигиенски средства им помогна. На лицата со потешкоти во развој, со посебни потреби, не само што донировме спортска опрема, туку веќе неколку пати одржуваат и физички активности преку кои и ги употребуваат средствата донирани и прават инклузија, односно дружење на оваа маргинализирана група на граѓани, барем во нашето општество, така да прекрасни се во тој дел. А во меѓу етничкиот заеднички проект кој го самите го детектираа дека голема е загаденоста во Куманово, еве самите направија проект различни, а исти заедно екологисти, кои перфектно го сработија во овие претходни 4 месеци. Јас имам уште едно прашање што се однесува за младите, бидејќи навистина нели сакаме да ги вклучиме младите, да ги активираме, да бидат, да им ја развиеме и совеста. Што конкретно работеа еве младите волонтери за во овој проект за мини активности за хумани вредности? Кажавте дека нели се одржа и неколку спортски активности. Што конкретно младите работеа? Дали организира нешто, собира хуманитарна помош? Така. Па, во овие неколку проекти има повеќе од, да речеме, 20 на активности, почнувајќи од собирни акции на парични средства, базар за изработка од изработени креативни дела на нашите ученици, го спроведува на Графит Фест во Куманово, кој се одржа. Има хуманитарна забава, анкета за спроведување на загаденоста во Куманово, меѓукултурен мини-културен настан во Основно училиште Крстен Мисирков пред неколку дена во Основно училиште Барем Шабани го промовира истиот овој проект на двата јазика, каде што и двете култури се обидува да ги зборуваат и двата јазика подеднакво. Направија хуманитарни турнири во мал футбол, во ракомет, во одбојка, каде што имаше пријавено по над 20 на екипи со по може би 180, 160 и 100 учесници на секој од овие набројани турнири, така да масовно го промовира овој дел на проекти на хумани вредности во Куманово, директно меѓу младите и меѓу граѓаните, а од после тоа го истакна на медиумите, како што се вашите моментално, кај што сме гости. Многу ми е драго, еве и пофалби ке кажеме, навистина нешто што вреди да се истакне и вреди да го знае и поширокиот аудиториум. Ива Стојановска ни е и лидер во проектот за екологија. Ива, вие сте волонтер, заедно работите? Да. Како е да се биде волонтер, предизвик ли е? Па не е огромен предизвик, но сепак треба да сме предадени на ова, треба секогаш да најдеме време за да ги спроведеме сите активности и треба да сакаме најпрво да ги спроведеме активностите и да им помогнеме на заедницата. А кога се сака, се може. Ке ни кажете ли ва повеќе околу вашите активности, што вие работевте, како вие, нели, и со дружба и преку вашите активности, како го спроведувате вие овој проект? Па вака, може сите да забележиме дека Куманово е многу загаден град и често се наоѓа на листата на најзагадени градови, не само во Македонија, дури во Европа, па и во светот. И затоа ние сакавме да направиме нешто во врска со тоа. Нашата целна група беа учениците од основните училишта и прво сакавме да видиме што мислат тие во врска со загадувањето. Затоа најпрво спроведовме една анкета која самите ја создадовме. И од податоците од оваа анкета сфативме дека иако учениците навистина беа свесни дека самите тие загадуваат, тие всушност никој рекоа дека не презимаат нешто во врска со тоа,
а и не беа доволно запознаени со сериозноста на проблемот. Тие мислеа дека воопшто не ги засега нив. И затоа нашата цел беше овој проблем да им го доближиме на нив, на начин на кој тие ќе разберат сериозноста и ќе подоцна ќе превземат нешто во врска со тоа. Кажавте дека проектот, дека анкетите сте ги работеле со учениците од основните училишта, имавте конкретно возраст, целна група или од најнижите до 9 одделение? Конкретната целна група беа на возраст од 12 до 14 години, бидејќи нив ги сметавме за доволно свесни и развиени за да можат да знаат што е загадување и да знаат да ни одговорат на прашањата. Но сепак резултатите со, до кои што дојдовте се разочарувачки, што значи дека е потребна поголема едукација за околу темата за екологија. Така, свативме дека тие не ја сваќаат сериозноста на проблемот и мислат дека воопшто нив не ги засега сега тоа. И затоа сакавме да им го приближиме тоа на начин на кој ќе разберат. И затоа најпрво спроведовме екопатроли во училиштата, во училниците на шестите одделенија. И најсредената училница ја наградивме, а она која беше најнесредена, самите подоцна мораја да ја чистат. Браво, браво. Што ова се надевам дека ви даде мотив и потик да бидете што поактивни и што повеќе да работите и на оваа тема. Какви се плановите, еве, што ќе се работи во иднина? Па, во иднина ќе продолжи да се работи пехаве активноста. Се надевам дека ќе има уште вакви еко-мултиетнички проекти, бидејќи за време на нашиот проект ние секако многу се здруживме со целата наша екипа при спроведување на мали екокултурни настани во Крсте Мисирков и Байрам Шабани. Тука имаше рецитација на песни во врска со екологија, имаше музички точки, исто така читавме екопораки на секоја буква од нашето име, различни а исти заедно екологисти. Тие беа смислени на двата јазика, на македонски и албански, за да промовираме соживот и да покажеме дека колку и да сме различни како луѓе во нашите верувања и ставови и се тоа, сепак ние сме човечки битија и сакаме чист воздух и здрав живот и сите треба заедно да се собереме и да ја подигнеме еколошката свест. И се разбира да ја чуваме и животната средина. Ива, ќе ве прашам, бидејќи сте вклучена во овие активности, нели барате и многу време, многу ангажмани, има ли време за учење? Секако дека има време, доколку сакаме нешто, секако ќе најдеме време за да го направиме тоа. А с учењето нема проблем, тоа е се во ред. Ве прашав, бидејќи нели и професорот рече дека ќе се стремиме кон ангажирање на повеќе млади лица да се вклучат во, ете, како волонтери во Црвениот крст или како волонтери било каде, таму каде што има потреба. Што ќе им порачате, еве, вие на вашите врсници, на вашите другари, пријатели? Убаво ли е да се биде дел од тимот каде што може нешто да се допринесе за заедницата, да се направи нешто корисно и нешто убаво? Секако чувството кога ќе и помогнеш на заедницата, кога ќе направиш нешто што е поголемо од тебе, е навистина неверојатно и јас би им препорачала на сите да се вклучат, бидејќи тие се дел од заедницата и од нив зависи заедницата. И секако времето секогаш може да се најде. И би сакала да им кажам дека навистина не е толку тешко, дека само треба да ја потикнете својата креативност и имагинација и се може да направите. Професоре, убаво е да слушнеме од младите една ваква изјава. Во неформалниот разговор ни кажавте дека Ива е и ученик од вашето училиште Крсте Мисирков, каде што и вие предавате физичко воспитување. Како е да се едуцираат младите да бидат дел од тимот на... Еве, Ива ја прашавме како млад човек. Ни кажа дека е предизвик. Како е, еве, од страна на еден педагог, психолог, наставник да се вклучува децата, да се едуцира децата уште од мала возраст, за да нели бидат и тие корисни во обштеството?
Овака, значи, мојата мисија како професор по физичко и здравствено образование, мислам дека е пред се не да го пренесам знањето, туку да ги инспирирам и да ги мотивирам да бидат креативни, бидејќи тие се двигатели и недвигатели на ова општество. И тоа гледам да го направам и преку личен пример, и преку пример на многу успешни наши сограѓани, личности и од целата држава. Така да, прекрасно е да се работи со млади. Лично јас се чувствувам се уште како да сум во детство со нив. Многу добро, значи многу добро ми е комуникација со младите луѓе и баш проактивните луѓе, млади, значи дечиња кои што се креативни, тие всушност сакаат да бидат насочени од нас наставниците, сакаат да им го покажеме патот. Меѓутоа вратата самите ги отвараат и тие се тие успешни луѓе. И дни на кои што ние ќе се потреби, ќе ни го подобрат ово општество и мислам, убеден сум во тоа, дека имаме прекрасна младина, која што мислам дека во заедничка соработка и нивна инспирација да ја потикнеме, може да го направат ово општество и ово наше место многу за живење. Мораме само на слушателите да им кажеме на Радио Бум дека и професорот Југослав Спасич, иако е професор, е млада личност, да не разберат погрешно дека, нели ги најавивме и младите, ги вклучиме и младите, но и професорот Југослав Спасич не е млад професор. Ова ве прашав, бидејќи нели се почесто родителите се жалат дека децата нема доволно активност и времето го поминува на социјалните мрежи, времето го поминуваат пред компјутери, пред телефони, андроиди и нели некако менталното здравје кај младите се во полоша и полоша ситуација, сакаме ние да го признаеме тоа или не, па еве еден мотив и родителите нели да ги мотивираат нивните деца да ги вклучат во токму во вакви активности, да биде и корисно, да биде и убаво. Па вака, секако дека ние сме, значи возрастните, аз мојата порака која ја даваме дека ние возрастните сме криви, односно сме одговорни за се што се случува. А еве Бранко Коцки соберен така вика дека нема потреба да ги воспитувате децата, работете на усовршување на својата личност, а тие самите ќе се воспитаат. Така да дефинитивно дека ние сме нивен пример. Ние сме тие кои што они подсвесно го превзимаат за пример како треба да се однесуваат во иднина. Така да ако бидеме ние свесни за тоа што работиме, дали зборуваме за хуманост, за одржување на исучување на животната средина и за одговорно извршување на работните задачи, етиката, моралот, однесувањето, тие ќе го прифатат како тако. Колку што сме повеќе одговорни и активни, вклучени со нив, заедно се работуваме, ако им дозволуваме да се искажат и да го чувствуваат тоа наше место и овој простор за нивен, сигурно ќе дадат свој максимум и ќе направат уште подобро од нас, родителите или наставниците, да речеме. Токму така. Да. Ни кажете нешто што еве испуштивме да ве прашаме, кои се идните планови, на што ќе се работи во иднина? Па вака, овој проект на хумани вредности, овој 4-месечен дел е предвиден за нашите активности. Сега следи од страната на Црвениот крст на Република Македонија евалуација на сите проекти во 30 на општински организации на ниво на Република Македонија. И потоа барем еден, мислам, еден или секој од лидерите на овие тимови на мали проекти ќе бидат повикани во град кој ќе биде одреден за промоција на сите успешни проекти од промоција на хумани вредности, така да ќе следи промоција на национално ниво. А најдобрите проекти кои што ќе бидат оценети спрема активностите, спрема постигнатиот ефект, дали долготраен, краткотраен ефект од помошта на загрозените групи, каква промоција сме направиле, најуспешните проекти ќе бидат наградени и мислам дека најдобриот ќе го подигне пехарот за најуспешен проект на промоција на хумани вредности, кој ќе се случи
септември, октомври 2019 година и тука циклусот завршува, а веќе од ноември започнува и новиот циклус на проект на хумани верности, што се однесува до овој дел на проект на хумани верности од Црвениот крст, инаку ние како училиште на основно училиште Крста Мисирко веќе од оваа година функционира училишен клуб на Црвен крст, кој што работи повеќе активности на едукација на млади, борба против зависности, превенција од различити болести. Еве сега спремаме екипата за укажување на прва помош во училиште, кое што мислам дека ќе се одржува и општински натпревар во тој дел во месец мај или јуни. Така да веќе младите активно работат на повеќе полиња од во делот на Црвениот крст. Кај нас направивме на почеток на учебна година показна вежба за евакуација при природни катастрофи, која направиме во Централно училиште. Мислам дека крај на мај, почеток на јуни ќе следи на во сите згради ќе се направи ваква вежба, каде што ќе бидат повикани институциите кои што би требало да бидат засегнати во таков случај, за да ја проследат. Така да мислам, работиме во тој дел, работиме на подигнување на свеста на што поголемо ниво и за помагање, и за одговорности, и за непредвидени ситуации, каде што може да се вклучат младите. Ива, да ги поздравиме и твоите врсници, да ги поздравиме твоите ученици, да ни кажете, еве, може би нешто што не ве прашавме и вие. Секако голем поздрав до сите учесници во ПХВ циклусот. Сите спроведува навистина многу успешни проекти и горда сум што сите заедно успеавме да се соединиме да направиме вакви проекти. Би посакала сите да се вклучат и голем поздрав до сите. Јас ке ви се заблагодарам што иако е рано, иако е утринска програма на Бум Радио, сепак успеавте да го договориме терминот и да ни дојдете. Ви благодарам многу, ќе ве очекуваме со уште убави вести, со уште убави настани и дај Боже да се реализира што повеќе и што повеќе млади да се вклучуваат како волонтери во Црвениот крст, било там, било каде е и потребно. Ти благодарам, Суза, и се надевам дека е со пехарот ќе дојдеме овдека во твојата емисија, па ќе ги промовираме уште еднаш младите од Црвениот крст. Јас знам дека вие тоа го можете и се разбира. Секогаш најдобрите и ќе го освојат и пехарот, а вие сте најдобри. Уште еднаш ви благодарам, почитувани наши слушатели, ние продолжуваме со програмската шема на Бум Радио. 9:31 сме, 6 мај 2019 година.